Секоја секунда јавните предпријатија од регионот губат по 500 литри вода за пиење. Во просек, загубата во сите општини се движи од 50 до 63%. Во Штип во моментов се губат 47% од водата за пиење. Во Виница 45, во Берово 54, а во Пробишти околу 60%. Пред извесен период, ваквите загуби на вода биле за најмалку 10% поголеми. Но оцирањето на проблемот, конкретно во Штип, нив за 6 години ги намали за 15%. Откривме доста диви чешми. Изминатиот период извршивме контрола на точната потрошувачка на вода, составање на новите водомери, колку точно е потрошена водата, околугите си и плакеат. Значи, откривме доста малверзации со самите водомери, кои што ги прават дел од граѓаните, несовестни граѓани. Откривме кражби на води и сето тоа допринесе да се намали загубата на вода. Во Виница пак, овој проблем го решаваат со брзо лоцирање на дефектите на водоводната мрежа. Со опрема добиена како донација од ГИС по вредност од 18.000 евра. Помошта се состои во техничка опрема која ќе послужи или послужи за откривање на дефектите. И со самото тоа, кога ќе имаме ние по-ефикасно, по-брзо откривање на дефектите, и они што се гледат, и они секој што не се гледа, што се во водоводната мрежа, ќе имаме можност по-брзо да интервенираме. Иако загубите се делумно намалени, сепак ова воопшто не е задоволително за никој. Во развиените европски земји, загубата на вода е од 8 до 10%. Токму затоа, јавните предпријатија бараат нови начини за заштеда на водата за пиење. Ќе сакаме да имплементираме скада систем на нашиот посебни контролни места, ќе направиме на одредени региони во градот и преку сето тоа ќе контролираме колку вода се троши, колку испорачуваме, колку трошиме регионално, ќе видиме во кој регион најмногу имаме загуби на вода и таму ќе се преземат соодветни мерки. Освен ова, секако е необходно и рационално користење на водата. Кај нас просечно секој граѓанин дневно троши по цели 200 литри вода. За споредба, во Париз и Лондон, просекот е по 70 литри на ден.